Двата албански блока, Вред и Европскиот фронт, се уште не одлучиле кого од двајцата кандидати за председател ќе поддржат во вториот круг од председателските избори, што ќе се одржи на 8 мај заедно со парламентарните. Бидејќи двата блока се уште немаат одлучено, прашавме кого треба да поддржат албанците. Изет Меџити од коалицијата Вреди вели дека албанците секогаш знаеле да го изберат и проценат најдобриот кандидат, но како што додава, овие председателски избори ќе бидат само формални, бидејќи разликата меѓу двајцата кандидати ќе биде многу голема. На са не да улиме да анализираме тоа дете да бим вендим, мир по влесај че шиптарот кандидат про та влерсоин политикат, те кандидатот ти влерсоин домethan чендримет е тюра, цели ома и мире, едно мендој се дека се раве до дин та влерсоин да куда вотен пар президент, едно пце пар хир двартетас на гора мендој чи ош дрет ветем формале. Далими ендермет кандидатот пар, да кандидатот дит, домethan ош шуми мат, шу че ранди дит мате пар дрет формал се са не горе вртет. Го прашавме и Бујар Османи од Европскиот фронт за тоа како ќе постапат во вториот круг и кого ќе го поддржат албанците. Османи вели дека иако бил кандидат на Европскиот фронт, оваа одлука треба да ја донесат заеднички со коалицијата. Јас бев кандидат на Европскиот фронт и таа одлука ќе треба да ја донесеме заеднички како ќе се поставиме по однос на вториот круг на председателските избори и таа одлука ќе ја донесеме, се разбира, деновиве. Инаку во вториот круг на председателските избори ќе се надпреваруваат Стево Пендаровски од СДСМ и Гордана Силјановска-Давкова од ВМРО од ДПМН. Во првиот круг убедливо победи кандидатката Силјановска-Давкова со 40% од вкупниот број гласови. Силјановска освои 363.000 гласови, додека Пендаровски 180.000. Разликата меѓу нив беше двојна.